Почитувани граѓани, почитувани новинари, потребата од достоинствено вреднување на трудот на наставниците е јасна и за тоа секој има разбирање. Но најдобриот интерес на учениците е и треба да продолжи да биде врвен приоритет на секого, особено сега кога после ковид пандемијата се обезбеди континуитет во наставата. Наставниците треба интересот на децата да го стават на прво место, а решенијата да се бараат преку социјален дијалог. Особено тоа што во изминативе 4 години, токму преку дијалог, платите во образованието и во детската заштита, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги зголеми од 3200 денари до 6400 денари. Наставник во основно образование денес добива повисока месечна плата за над 3200 денари, додека воспитувачките во градинките имаат плати повисоки за над 6000 денари, споредено со периодот од пред 4,5 години, односно во времето на ВМРО-ДПМНЕ. Покрај растот на платите, инвестиравме и во нови работни места. Во овој период, во градинките се вработени над 1000 воспитувачки, негователки и помошен персонал, а нивните договори ги трансформиравме на неопределено време. Покажавме дека го цениме и вреднуваме трудот на оние кои што со години работеле со договори на определено време и со драстично помали плати од времето на ВМРО-ДПМНЕ. Со Законот за наставници и стручни соработници во основните и средни училишта, закон кој ВМРО-ДПМНЕ цела година го блокира, обезбедуваме трансформација на работните односи и трајни вработувања за околу 4700 наставници и стручни соработници во основното и средното образование. Ако овој закон се усвоеше при неговото поднесување, сега платите на наставниците веќе ќе беа зголемени. Дополнително, 4700 наставници и стручни соработници ќе добија економска сигурност на работните места. Ја покачивме и минималната плата, двојно од времето на ВМРО-ДПМНЕ. Сите овие политики ги носевме низ дијалог со синдикатите, работниците и надлежните институции. Така и ќе продолжиме. Низ дијалог ќе најдеме решение со СОНК кое ќе биде во интерес на наставниците, на учениците и нивните родители. Затоа апелираме до СОНК и наставниците да се водат од интересите на учениците, зголемувањето на платите во образованието и детската заштита да се реализира преку решение до кое ќе се дојде единствено со дијалог. Ви благодарам.